Неколку стотици граѓани во организација на семејствата на жртвите во пожарот во модуларната болница во Тетово преку протестен марш денес побараа одговорност и правда. Тие се собраа на градскиот плоштад, од каде се упатија кон зградата на општина Тетово, каде по говорот кој беше одржан само на албански јазик, беше фрлано со јајца кон објектот на локалната самоуправа. Толпата се упати кон седиштето на ДУИ во Мала Речица. Семејствата на загинатите, но и нивни сограѓани бараат одговори што се случило таа вечер, но бараат и одговорност од надлежните, како на централно, така и на локално ниво. Одма да не чекаат и да не лажат, да изгора уште други. Туку сакамо поитно да се разбере што е работата. Мене сестра ми изгорело. Да умрела од болеста, ја не би сум дошол овде. Било од Господа, ова е изгорено. Изгорено, никому да не даде Господ. Не влагам национална база, барам за народот да се искажат што е, како е работата. Одговорност владата треба, со се претседателката од Тетово, што ги дал без документи. Сигурно одговорноста треба да излага што е побрзо. Што е побрзо. Ево недел дена касно. Многу е касно недел дена да не земе некој од фамилијата одговорност, да знае се што дешавало. Ми ептен блиско немамо од села две. Па не е проблемот што се изгубил ми од села и од нашата фамилија. Мене ми е жал од сите што бев тамо, и тие што е умрел, и тие што е повреден. Јас, ние као граѓани, го давам најголем богатство што има срце да го давам кај докторот и тамо нема сигурување нема. Во пожарот кој се случи вечерта на 8 септември во модуларната болница во Тетово загинаа 14 лица, од кои 12 пациенти со ковид-19 кои биле на лекување и две лица придружба, додека со помош на медицинскиот персонал и граѓаните беа спасени 12 пациенти.